Јагуновце вчера беше домаќин на манифестацијата Меѓународни фолклорни средби Мостови 2018-та, во организација на Културно-уметничкото друштво Извор од Јагуновце и Општина Јагуновце. Присутните гости, освен во настапот на домаќините, имаа можност да уживаат и во традиционалните ора и песни кои ги прикажаа гостите на манифестацијата. Културно-уметничките друштва Бранко Радичевиќ од Стара Пазова, Каршијака од Скопје и Акиф Јахија од Теарце. По неколкугодишна пауза, оваа манифестација повторно ги обедини играорците од повеќе градови од Македонија со играорците од соседна Србија. По петшесгодишен прекин, меѓународниот детски фестивал Мостови, што се одржува во Јагуновце, решивме со нашиот ценет кореограф да го обновиме и да биде уште во наредни 100 години. Ќе се потрудиме со помош на општината и градоначалникот Дарко Блажевски и со советот да биде секоја година наредна и што помасовно, што поголеми друштва и така да биде што поексклузивно. Значи, голема благодарност до советот и општината на чело со градоначалникот Дарко Блажевски, на нашите ценети домаќини, родители што ги згрижија нашиве гости од Србија. Децата гледам дека се осеќаат среќни, весели. Veliko mi je zadovoljstvo što moje društvo danas postaje deo istorije naših dragih prijatelja, članova Kulturno-umetničkog društva Izvor iz Jegunovaca, koji Ми претставува задоволство што нашето здружение станува дел од историјата со нашите пријатели КУТ Извор од Јагуновце, кои го организираат овој фестивал со многу убав наслов Мостови. Сите знаеме што значи мост, да се спои нешто што е добро, а ова е исклучителна можност да ги споиме културите на народите и да ја покажеме својата традиција. Ова не е наша прва средба со Здружението од Јагуновце и се надевам дека нашата соработка ќе продолжи. Се надевам дека децата кои ќе настапат ќе го продолжат она што ние го започнавме далечната 2007 година. И ова е прилика да размислиме за збратимување со фантастичниот ансамбл од Македонија, како што е КУТ Извор од Јагуновце. Godine i eto možda prilike razmišljati i o bratimljenju sa jednim fantastičnim ansamblom iz Makedonije kao što je KUD Izvor iz Jegunovaca. Да се изградат мостови долги и преку илјадници километри, преку кои ќе се разменуваат културни вредности и традиции на повеќе народи, е мотото и на овогодинешното издание на меѓународните фолклорни средби Мостови 2018-та.